Климата се менува, од нас зависи, е кампања за подигнување на јавната свест за климатските промени која втора година поред ја организира проектот на USAID за општински стратегии за климатски промени, спроведуван од Милиеу Контакт Македонија. Во периодот од 19 септември до 22 октомври 2016 година ги посетивме 10 општини каде што се спроведува проектот: Пехчево, Виница, Маврово Ростуше, Теарце, Богданци, Студенишев, Кривогаштани, Боговиње, Прилеп и Делчево. И ја информиравме локалната јавност за климатските промени, нивните негативни ефекти врз животната средина, како и начините за нивно ублажување и адаптација кон истите преку промени во секојдневните навики на секој поединец. Дел од секој настан беше и зелениот камион, нашата уникатна еколошка училница на Тркала. А за прв пат низ Македонија беше промовирана Ребот, паметната машина која селектира отпад од пластика и алуминиум во супермаркети, победник на овогодишниот натпревар за борба против климатските промени и потикнување на урбаната отпорност, пак од тебе зависи. Нашата порака е, предизвиците од климатските промени се најголема закана за нашата планета и иднината на новите генерации. Тие го засегаат секој поединец и затоа секој од нас треба да биде дел од решението.